Sine, štom te ukorovam, što i da praviš, te zaštitovam. Ostavi gnev svoja pravda, želbi očekuvanja, prepušti se na mene, tatko, na ljubav ta. Ne plaši se, ostavi se, ne luti se, ostavi se, ne griži se, ostavi se, ljubav ta moja, eleza se, ne misli se, ostavi se, prepušti se, vo mene, ne mudruvaj, ostavi se, ljubav ta večna, vo sekoje srce. Mir vam, tatko naš, ti благодарам што и во овој ден твојата душа, по твојот сотрудник, ја оживуваш и ја чистиш однатре, во твојот мир, во твојата љубов. Ти ги зборуваш овие живи слова, кои ни ги излеваш за твоја слава. Те сакам, Господе Исусе Христе, ти благодарам и те молам да дојдеш во оваа беседа, во оваа поука, ти да зборуваш, ти да ни кажеш што сакаш да ни кажеш, да ја разбереме твојата волја во нашиот живот. Те молам да дојдеш во Македонија, да ни помогнеш, Господе Исусе Христе, да останеме во законот на љубовта, да ни помогнеш да излеземе од оваа состојба во која се наоѓаме. Те сакам, Господи Исусе Христе. Исус одговори, нели има Јован 11:12 часови во денот. Ова го постави една наша сотрудничка Ангелина, ова прашање, на средбите од четврток, и сега го отвараме. Кој од дење не се сопнува, зашто ја гледа светлината на овој свет? Која е светлината на овој свет? Исус што вели, јас сум светлината на светот. А кој од ноќе се сопнува, зашто нема светлина во него? Нема светлина во него. Одиме уште еднашка на овој другиот дел. Те сакаме, Господи Исусе Христе, и ти благодариме. Исус им одговори, Јован 11:9, денот има 12 часа, нели? Тој што оди дење не се сопнува, бидејќи пред себе ја има дневната светлина. Ако човек оди ноќе, тој се сопнува, бидејќи пред себе нема светлина. Нема светлина. Каква е таа светлина? Тоа е интересен момент. Што светлина? Што треба да направиш? Те сакам, Господи Исусе Христе, а што бара сега овде? Ти благодарам. Останувам во твојата љубов. Слава ти, Господи Исусе Христе. Остануваме сега понаваму и ја отвораме таа приказна. Тој што оди дење не се сопнува. Видете, тоа се тие текстови кои тешко може да разбере некој кои слегуваат во поука. Јас сум само избран сад. Тој што оди дење не се сопнува, бидејќи треба да ја има дневната светлина. Ако човек оди ноќе, тој се сопнува, бидејќи пред себе нема светлина. Можеме да го сватиме ова буквално на едно пониско ниво, Јован 11:9-10. Но треба да се разбере целата суштина. Мајка и син во судир меѓу себе, беа кај нас малку, па сега не се веќе. Ги снема одеднаш. Пазете сега, мајката исцелува, се моли за жени кои ги чува, се грижи, има резултати, а има конфликт, например, достапна сила од Господ Исус Христос со синот и не може да го речи проблемот со синот, тој ја навредува и тие се во конфликт, ги поканив да дојдат на молитва, ги поканив да доаѓаат на средби, не доаѓаат. Значи го имаме тој момент на слободна волја, каде што Господ ти дозволува ти да си го решиш својот проблем. Прави ти што правиш. Сатаната те изнасилува и сега дали таа оди дење или ноќе и се сопнува, значи не доаѓа на служби, и двајцата не доаѓаат на молитви, имаат внатрешен конфликт, од време на време таа сака да го однесе во некоја институција, тој ја нарекува со погрдни зборови. Видете, треба да доаѓаш на служби, што се тоа служби, па се излева сила, се излева дневна светлина, да го осветли, распламти твојот дух, да се раздени внатре во тебе, внатре во мене да се раздени.
Ако светлината што е во тебе, односно духот, пазете, е темнина, тогаш каква ли ќе е темнината? Замисли, ти си осветлен, вдахнат ти е духот светлина, мало пламенче, и ти одиш во темнина. Каква ли ќе е темнината? Кој од вас, одиме понатаму, се бои, има почит од таткото и го слуша гласот на неговиот слуга? Го слуша гласот на неговиот слуга и кој другата страна оди во темнина и за кого нема светлина? Исаија 50:10. Значи се плаши од Господа, го слуша гласот на неговиот син. Друг препев. Видете, треба да го слушаш гласот негов преку Син Божи кој ти зборува за Исус. И ќе гледаат по земјата, а ете неволја и мрак, темнина, тешки времиња и мрак во кој не се надзира светлина. Исаија 8:22. Зборува за духовна светлина, не само за физичка. Бог е светлина, одиме понатаму, и во него нема никаква темнина. 1 Јован 1:5. Значи, таткото наш, тој ја открива темнината во длабините, ја вади на видело смртната сенка. Исаија 12:22. Очите негови гледаат се, знаат се, тој те гледа, тој знае што правиш. Тоа што ви го говорам во темнина, одиме понатаму, кажете го на видело, и она што ви се шепоти, разгласувајте го од покривите. Матеј 10:27. Тоа е тоа. Ние треба да бидеме таа светлина, да го шириме евангелието на мирот. Тоа што ви го зборувам во темнина, кажете го на светлина. Друг препев. Пред сите да го видат. За да им донесе светлина на оние што одат во темнина. Друг препев. Значи, знаете, зборува за духовна светлина. Зашто што сте рекле во темнина, ќе се слушне на виделина. Лука 12:3. Тоа е реално. Реално, ако би знаел дека еден ден ќе застанеш и ќе треба да одговараш за сите своји постапки во темнина. Значи, тој што прави зло, бега од светлината, ја мрази светлината, за да не се видат неговите дела, оти се лукави. Она што го кажуваш во темнина, ќе се чуе на светлина. Друг препев. Исаија 9:2 и Матеј 4:16. Се враќаме понатаму. Матеј, народот што одеше во темнина виде голема светлина, на оние што живееја во длабока темнина светна светлина. Друг препев. Народот што одеше во мрак виде голема светлина, и на оние што седеа во сенка, во долина на сенка смртна, им огреа светлина. Кој вели дека е во светлина, а го мрази, не го љуби братот свој? Во темнина е се досега. 1 Јован 2:19. Значи, темнина е немање љубов. Ти си внатре потемнет. Со питање, пазете го овој момент, одат по темнина без светлина и скитаат како пијани. Јов 12:25. Тоа се луѓе без Исус. Така е оваа состојба денеска во Македонија. Во Армакедонија измачени, изгубени, не знаат што да прават. Нема закон, нема љубов. Вие некогаш, одиме понатаму, бевте темнина, а сега сте светлина во Господ, во Исус. Живеете како деца на светлината. Тоа е пораката. Заедно со Него, со Неговата сила, со Неговата љубов. Ефесијаните 5:8. Не радувај се над мене, продолжуваме, непријателко моја. Иако паднав, ке станам. Макар што сум сега во мрак, Господ Исус Христос е мојата светлина. Михеј 7:8. Ете така размислува Христов слуга. Тој не останува во темнина. Кој го сака својот брат, тој е во светлина и во него нема соблазна. А кој го омрази братот свој, значи не го сакаш, не го љубиш, тој се наоѓа во темнина и во темнина оди и не знае ни каде оди, бидејќи темнината му ги ослепила очите негови. 1 Јован 2:10-11. Значи 12 часови на денот, дали одиш во темнина или во светлина, ќе се навратиме на крајот.
еве откровение, и ноќ нема да има таму во Царството Божјо. Нека имаат потреба од осветлување, од ламби, од свеки, ниту од сончева светлина, бидејќи Господ Бог Таткото ќе ги осветлува. Тој ќе те осветлува и ќе царуваат во веки векови. Откровение 22:5. Те сакам, Господи Исусе Христе, Татко, Твојата љубов да не преплави. Читаме понатаму, сонцето ќе се претвори во темнина, месечината во крв, и тоа уште пред да настапи големиот и славен ден Исусов. И тогаш секој што ќе го повика името Исусово ќе се спаси. Дела 2:20-21. И тие мислат дека треба да Исусе, да, и толку е тоа. Видете, немојте во 12 часови има денот, во 5 до 12 да повикате. Може би ќе биде касно, нема да има веќе време, ќе се затвори вратата. Знаете, одиме понатаму, тие се безводни извори, облаци и магли од бура разнесувани. За нив е резервиран мракот на темнината за секогаш. 2 Петар 17:18, за луѓе кои одат со своји сили, со свој ум, со свој суд, со своја правда, одат во темнина без Исус. Говорат празни зборови. И Бог рече нека биде светлина, и би светлина, и виде Бог дека светлината е добра, и ја оддели Бог Таткото светлината од темнината. 1 Мојсеева 1:3-4. Видете, светлина, и сега ние го имаме, пишува една книга за јавно говорење, и истражувајќи го тој царски македонски јазик на Александар, например, таму беше на една книга посочено дека второто име на зборот е светлина, и го отварам тоа, го читам речникот и ги наоѓам транскрипцијата, бидејќи тие пишуваат како на хиероглифи на арапски, името на зборот, второто име, синонимно именување, како да кажеш, објаснувачко е дај духос, се разбира на македонски, така пишува дај духос, дај духос. Еве го тоа, и виде Бог дека светлината е добра, и рече Бог нека биде светлина, значи тоа е тоа што се тие македонски траги што ми ги отвораше додека се бавев со македонизмот. Затоа немојте да судите ништо пред време, додека не дојде Господ Исус, кој ќе го изнесе на виделина светлина се она што е сокриено во мрак и ќе ги објави намерите на срцата. Пазете го овој момент. 1 Коринтијаните 4:5, намерите на срцата. Ова е битно, мислам дека овде има друг интересен препев. Што зборува тој? Какво имаш ти намери? Кој беше 1 Коринтијаните? Те сакам Господи Исусе Христе и ќе ги објави 1 Коринтијаните 4:5. Намерите на срцата. Кај отиде тоа? 1 Коринтијаните 4:5. Ој, отиде таму. Сте сакам Господи Исусе Христе, слава ти Исусе. А зашто тука сум го нашел? Затоа не донесувајте конечен суд пред време, пред да дојде Господ. Тој ќе го изнесе на виделина она што за нас е скриено и невидливо, и ќе ги обелодени мотивите на секое срце. Тогаш Бог секого ќе пофали колку што заслужил, за да разбереме што се случува, дека ние не знаеме. Тоа е судијата во Ефесијаните 6:12, не подсетува дека нашата борба не е против крвта и плотта, против луѓе, туку против светските владетели на оваа темнина. Светски владетели на оваа темнина што денес ја живееме, управители на темнината, темнината одминува, а вистинската светлина веќе свети. 1 Јован 2:8. 1 Јован 2:8, Христос мораше и мора да пострада, и откако прв ќе воскресне од мртвите на народот и на незнабожците ќе им проповеда светлина, значи зборот е светлина, дај духот, даден дух, му дувна во душата дух животен, во лицето стана жива душа. На македонски дај духос, ист јазик од времето на Исус до сега. Зборува за Исус Христос, Господ кој ги открива, не ги прави видлив во него. Значи, Таткото небесен е видлив, еве што вели тој, единствен, бесмртен,
единствена вечност, нема две вечности, не може да има други вечности, дали е тоа проклество или казна или не знам што, или пекол. И живее во непристапна светлина, кого никој од луѓето не го видел, ниту може да го види, 1 Тимотеј 6:16, затоа е видлив во Исус Христос. И тука е таа врска што тешко им објаснуваш на луѓето, тие велат три личности, вака, така. Пуштете духот да ве учи, немојте со човечки ум да разберете, не можете ништо да разберете. Во него беше животот и животот им беше светлина на луѓето. Дури Аристотел вели Бог е самиот живот од античка Македонија допрен. Јован 1:4. Во него беше животот, светлината свети и темнината не може да ја опфати. 1:5. Темнина е недостаток на светлина. Кога ќе дојде светлината, темнината се преобразува во светлина. Јован да сведочи за светлината, за Јован не беше светлина, дојде да сведочи за светлината, значи и јас треба да сведочам и ти за светлината. 1:7-8, Исус беше вистинска светлина која го осветлува секој човек што доаѓа во светот. 1:9. Светлината за просветлување на незнабожците и слава на твојот народ Израел. Лука 2:32. Апостол Павле, поранешен Савле, паѓа од силна светлина и ослепува. Дела 22:6-11. Кога гледате, тоа е таа светлина. И спасените народи ќе одат по неговата светлина. Откровение 21:24. Не одат во темнина, ги искористиле тие 12 часа во денот, нели? Исус за Јован, тој беше светило што гори и свети, а вие сакавте да се порадувате на неговата светлина за кратко време. Значи, тој е само сад кој се објавува. Јован 5:35, вечната светлина е во Исус и во Таткото Небесен. Јован 5:35, така нека свети вашата светлина пред луѓето. Ова е порака за сите нас, за да ги видите вашите добри дела, да ги видат и да го слават вашиот Татко Небесен. Матеј 5:16. Ние треба да сведочиме, да бидеме светлина. Во претходниот стих се вели, вие сте светлината на светот. Не може да се сокрие град што се наоѓа на врв планина, ниту пак светило се пали, вие сте тоа и се става под поклоп. Јас треба да бидам таа светлина и ти, туку на свекник и да им свети на сите вкуки. Матеј 5:14-15. Затоа е важно тоа да сведочиш. Кога ти не сведочиш, не си светлина, ти бегаш од светлината, се плашиш и така натаму. Зошто Бог кој некогаш заповеда од темнина да изгрее светлина, тој ги озари, осветли срцата наши, за да биде познанието за славата Божја во лицето на Исус Христос, светило. 2 Коринтијаните 4:6. Еве го, тој стих, се чудам зашто таму отиде. Уште еднаш да го видите која е интересна категорија. Слава ти Господи Исусе Христе. 2 Коринтијаните вика, слава, зашто Бог кој рече нека се појави светло од темнината, тој ги просветли и нашите срца, да ги просветли нашите срца, за да согледаме дека неговата слава се одразува во ликот на Исус Христос. Уште еднашка, значи, Бог кој рече нека се појави светло во темнината, тој ги просветли и нашите срца. Тоа треба да го просветли нашето, твоето срце, за да согледаме, да разбереме дека неговата слава се појавува во ликот на Исус Христос, кој е видлив дел. Ете, тоа е тоа што тие не може да го разберат. Одиме понатаму. Ако окото ти е злобно, целото твое тело ќе биде темно. Пазете што гледате. И така, ако светлината што е во тебе е темнина, тогаш каква ли ќе е темнината? Матеј 6:23. И тој сега ми пушта и од другата страна да допоентираме од духот. Значи, тој ги пишува овие. Јас сум само сад, долго ме учеше на овие состојби. Матеј 6:22. Светило за телото е окото. И така, ако твоето око биде чисто, целото твое тело ќе биде светло. Ќе биде во светлина, во Исус. Ако пак твоето око биде лошо, целото твое тело ќе биде темно. Затоа внимавај светлината што е во тебе да не е темнина. Лука 11:35.
но вие, браќа, не сте во темнина. 1 Солуњаните 5:4. Јован 8:12. Јас сум светлината на светот. Кој оди по мене, нема да оди во темнина и ќе има светлина во животот. По Исус треба да одиш, не по себе, да ти ги измие нозете, да ги облечеш обувките на Евангелието на мирот. Па по кого одам? Кој ме води? 12 часови има денот. Дечки, бе, колку е часот, сотрудници? 12 часови. И ги имаш тие 12 часови. Немој да ти текне во 3 минути, 5 минути до 12, откако ќе се измориш од сопките во живење на темнина и кога веќе почнала од платата материализација на гревот во твоето тело. Мил Исусе, Твојот вечен дух живее во се, затоа малку по малку ги изобличуваш оние што се заблудиле и напомнувајќи им во што сгрешиле, ги вразумуваш, та откако отстапат од злото, да поверуваат во Тебе, Господи Исусе Христе. Мудло Соломона 12:1-2. Ете, тие се тие моменти што треба да ги направиме, да предадеш се, да се покориш, да избришеш се, да оставиш се. Видите што вели тој, ги мразам и отфрлувам празниците ваши, се доаѓаат празници, луѓето слават се и се што, и не ги помирисувам жртвите ваши во времето на вашите прослави во собранијата. Амос 5:21, се и се што се слави. По кого одам, кој или што ме води, кого го славам, што славам, дали се сопнувам во темнина како пијани, колку е часот сотруднику, доаѓа ли мракот пред армакедонските слави, армакедонски слави, ги собра сите на местото по еврејски наречено Армагедон 16:16 Откровение, второто Исусово пришествие. Одиме друг цитат, додека е ден, мораме да ги вршиме делата на оној што ме прати, доаѓа ног кога никој не ќе може да работи, Јован 9:4. Друг препев, јас треба да ги вршам делата на оној што ме прати, додека е уште ден, оти настапува ног кога никој не ќе може да работи. Тоа се тие 12 часови, времето на милост Твоја на земјата. Немој да чекаш 5 до 12. Исус продолжува, додека сум во светот, јас сум светлината на светот. Ти си тој што ќе го замениш Исус и ќе врвиш со духот натаму. Тоа се однесува и за тебе, сотруднику. Повели и љуби, или повели и светли, честити Исусови слави, армагедонските слави за фатија. Единственото нешто што е вредно да се слави, немало армагедонски слави, ми вика еден од голема на црква. Сега некем да го повредам, му речам, ти ќе кажеш дали нема. Тие мислат на физичко, некој таму пустина мислат во Израел. Тоа е внатрешна состојба Армагедон, која ќе треба да го донесеш решението за Исус и светлина или за темнина, можеби ќе ти стават нож под грло, пиштол начело, ќе те убиваат. Ти ќе треба да го избереш Господ Исус Христос, зашто тој ја победи смртта, ја победи сатаната, вечен живот ни подари. Се што не е од Исус веднаш да замине од секој еден од нас и од македонскава земја, се што е од Исус нека остане. Те сакаме, Господи Исусе Христе, останувам во Твојата љубов за секогаш Исус, на секаде Исус, во секое срце Исус, од земјата до небесата, Господи Исусе Христе. Те љубам, Исусе, љубовта Исусова во секое срце. Амин до Царството Божјо. Амин. Се сине, штом те укорувам, што и да правиш, те заштитувам. Остави гнев своја правда, желби очекувања, препушти се на мене, татко на љубовта. Не плаши се, остави се, не лути се, остави се, не грижи се, остави се, љубовта моја е лек за се. Не мисли се, остави се, препушти се во мене, не мудрувај, остави се, љубовта вечна.
во секое срце.